додека се возат со скапите автомобили, не гледаат колку фабрики и автопатишта се градат низ државата, рече Груевски на 15-тата конференција на Унија на жени. На социјалдемократите им порача да излезат меѓу народот. Јас ќе им предложам за да се осигураат дека имаат дела, да ги запалат нивните скапи автомобили, джипови, лимузини и да тргнат на пат низ Македонија. Очигледно, на овие нивниве трибини одат навечер и дремат по пат или не гледаат што се случува. Нека тргнат, например, на патот кон Велес или еве кон Охрид. Еве, например, кога ќе стигнат до Кичево, нека кренат глава онаму на ридот спроти црквата Пречиста Богородица. Е, таму ќе видат машини кои расчистуваат, работат, кои го подготвуваат, односно го работат новиот автопат од Кичево до Охрид. Нема да се откажеме од државниот испит, бидејќи сакаме да создадеме генерации со знаење, рече Груевски. Според лидерот на ВМРО-ДПМНЕ, наместо масовен одзив, протестите биле сведени на партиска активност. Абе, ако сте способни, ајде организирајте еден митинг. Не се крите за децата. Смислите некоја причина, организирајте митинг. Што се плашите, тукави мажи, за децата се кријат. Демек студентите тие ќе ги заштитуваат да не полагале државен испит. Партијата со фломастер, како ги нарече Груевски социјалдемократите, немаат ниту стратегија, ниту полуда. Граѓаните прават споредба меѓу нашата полуда и нивната од минатото. Манипулираат со филмот бомба. Еве сега, најново име ваква бомба, па таква бомба, и додека го чекаме филмот бомба, кој нели ќе им бил согласно стратегијата на партијата, која веројатно како и програмата не им ни постои, сега се во фаза на загревање, како што велат, па почнаа да снимаат филмчиња. Едниот се вика, одам бос по пасошки користи и докажувам со викање дека сум ВМРОвец. Така се вика филмот. Филмчето са. Демек пасоши за избори се штанцале, па после самите си демантираат, дека никогаш не рекле дека биле за избори. Што да ви кажам? Некоја многу јака стратегија ова. Мислам дека ни самите дел од раководството не ја разбираат, ама им е нескудно да кажат пред другите гласно. На конференцијата на Унијата на жени, која се одржа под мотото «Дел од новото време, дел од нашето движење», Груевски потенцираше дека современата жена треба да се носи со сите предизвици.